Хроничарите на македонската рок музика вела дека 80-тите години биле веројатно најдобрите и најплодните години за оваа специфична сцена. Тоа се годините кога Македонија добива бендови како Бастион, Хаос ин Лаос, Меморија, Анастасија. Да ви честитам, слободна, суверена и самостојна Македонија! На 8 септември 1991-та Македонија станува слободна, суверена и независна македонска држава. И Меморија е бендот кој што со слободен, еуфоричен, среќен и горд народ на плоштад Македонија. Во еден глас ја пее Македонија од Дадо Топич. Во 1967 година од центар се доселил во новата населба Карпош 3. Во малото во кое растал, рече се сите деца свирела на музички инструмент. Малиот Перо го убедил татко му да се задолжи со кредит и купил пианино. Кој знае, може би баш тогаш почнала љубовта за музиката, но и за спортот. Во Карпош 3 имало повеќе од 400 деца, а од првиот блок само четворица биле избрани да се надпреваруваат во гимнастика. Вицка, Джагра, Јура и Малиот Перо биле меѓу првите на државните првенства. На надпревар на прескок добил оценка 9,8, со што веќе бил прво место, но сакал десетка, па при вториот обид паднал и искршил две ребра. Оттаму и Надимакот Камиказа, Надимак, по кој ден денес е препознатлив. Да не била неговата професорка по македонски јазик во гимназијата Никола Карев во Скопје, може би немаше никогаш да го открие неговиот талент за пишување, а Меморија ќе останеше без една од најубавите македонски песни на сите времиња. Како гимназијалец бил доста палав, немирен, не учел, но затоа секогаш бил одличен спортист. Но и не само тоа. На поетско читање во Кавадарци го освоил второто место, за млад поет. А тој се сеќава дека целото училиште, особено другарите, знаеле да се шегуваат со него, но затоа пак многу девојки го засакале. Во 1981 година се запишал на Факултетот за драмски уметности, а професор Димитрија Рули Османли за Перо Камиказа ќе кажал дека роден е Джанкарло Джанини. Тогаш ја добил само до вербата, дека ќе стане добар актер. Тој беше главна улога во култната ТВ серија Трст вија Скопија, ја играше улогата на Рио. Во 1989 година, кога формирал семејство во Скопје, Петар Георгиевски стана фронтмен на едно од најголемите македонски рок групи – Меморија. Актер, психолог, поет, музичар, човек од кој може многу работи да се научат. Тој никогаш не се откажувал, се борел, па дури и кога изгубил. Трчањето на долги стази се негова спортска страст. И не само рекреативно, туку полупрофесионално и професионално. Години ве наназад Перо ги трчаше најголемите и најпознатите светски маратонски трки, кои се одржуваат низ улиците на светските метрополи. Зрачи со неговиот атлетски дух, а прекарот Камиказа за малку ке му удреше по глава, или може би не, зашто за него тоа значи бесстрашност, трчањето или пак одредени здравствени компликации ке го чинеа живот. За среќа, на 20 ноември тој не го истрча последниот круг, но заврши на клиниката за кардиологија со дијагноза пулмонална емболија со тромбофлебит во левата нога. На денот кога светецот Архангел Михаел зема души, неа зема онаа на Перо Камиказа, но го предупреди. 17 дена останал во кревет неподвижен, но како што вели, најтешкото помина. Силното срце него му го спаси животот и собра храброст да стане и да продолжи да го прави оно што навистина го сака. Ова е неговата приказна. Денес одлучи да ја сподели заедно со вас, со порака да не се откажувате. И да паднете, ќе станете. Тој тоа го прави цел живот и добро му оди. Впушти се во авантура. Но зошто? Исполни ги соништата. Избистри ја главата, врати си ја енергијата. Замени на викенд или пак на пад без крај. Заборави на работата. Избегај од рутината. Уживај во авантурата во целосен комфор. Нова SUV гама Citroen C3 и C5 Aircross. Citroen. Ексклузивна SUV понуда веќе од 136 евра месечно со гратис пакет. Петар Георгиевски или Перо Камиказа е суштината на тогашна, но и на денешна Меморија. Човекот околу чија музичка кауза орбитирале 74 луѓе, а се почнало така наивно и скромно во далечната 83-та година. Меморија проект 83-та година, во суштина, тоа е
проект направено тројца, Дејан Миновски, Ристо Ставрев и јас правиме некаков техно-поп бенд, кој успатно за татко му на Ристо Ставрев, режисерот во тогашниот Македонски народен театар, ни даде задача да направиме музика за една представа, за една оперета. Се собравме, направивме музиката за оперетата, таа одеше еднаш или два пати, тогаш настана шемата и делот од тоа да бидеме некаков и бенд како целина, но Дејан замина по мало учество во бендот како рок постава во војска, Ристо замина во Мексико, така да меморија ми остана во наследство и во тој момент натаму, 84-та година, ги снимивме песните и Нена, и Моја ли си, Одам за секогаш и уште некоја, и од нив Нена стана хит на сите радиостаници во бивша Југославија, што за големо чудење беше тоа што беше на македонски јазик. Тоа е можеби прва песна во македонската поп музика, поп-рок музика која беше со денови на први места во од Лјубљана до Белград. И ние добивме и понуда во тоа време, 84-5 година, за снимање албум во Југотон, бидејќи во Македонија немаше дискографска куќа. И ама условот беше да снимаме на СХ. Ја, како што сум тврдоглав и тоа што сум го намислил, нели, му викам, или ќе имаме албум на македонски, или нема да имаме. Значи, не е поврзано со национализам, него со начинот на изразување. Мојот начин на изразување и песните што ги имав напишано во тоа време и што ги работевме, значи, кога ги преведам, не ми звучаа најдобро на српско-хрватски јазик. И сметав дека поише ќе изгубиме, отколку што ќе добиеме. А дека вака со правење на прв македонски бенд со 9 македонски песни, ќе бидеме различни од цела основа. Не добивме зелено светло од Југотон, после нас неколку месеци, мислам дека договор подпиша за среќа. Значи, секоја несреќа е во среќа. Конкорд, исто македонски бенд, кој си имаше сосема друго размислување, и они оставија траен белег во македонската музика. Значи, вкупно, тамо пее еден извреден пејач, ја купи, тамо е Венко Серафимовски, еден од нашите најдобри гитаристи, тамо е Кокио Триангл, тамо е Бруно што свири бубњеви, Зоран Гевгес, кој е професор на факултетот за музички уметности, мислам дека беше и декан, значи еден извреден бенд. И за среќа 89-та година, оној мој сон што јас го пролонгирав 85-та година, излезе првиот албум на македонски јазик, Оган под звездите, и сите тие 9 песни кои требаше да ги снимаме за Југотон, ги снимивме за среќа моја, за македонска радио телевизија, и тука е плочата, го носи бројот 001. Што значи дека само треба, кога ќе смислите некоја работа и кога многу ја посакувате, само ќе треба да ѝ дадете простор, да ѝ дадете на идејата простор и време. Ако се откажете, ќе ви го одзема тоа што сакате да го направите. Ако не се откажете, нема шанси. Ќе ви иде повторно вратено, како и мене животот. Песната за Нена ја знае цела поранешна Југославија, но приказната за Нена само Петар Георгиевски. Знаеш како? Кај мене скоро сите песни што ги имам напишано се поврзани со личности. А тоа што се поврзани со личности останува само моја приказна, бидејќи во тие песни се имаат изнајдено многу други особи кои биле блиски со мене. Така да, ако именувам една, тогаш многу други ќе бидат разочарани. Значи многу Нени има во приказката. Па на пример. Во годините по овој хит, Меморија и Петар Георгиевски се охрабруваат и почнуваат да ги полнат македонските концертни сали во скоро сите градови. Рушат рекорди, се до една голема скопска зима. На првите концерти што ги правевме во Домот на млади, јас бев можеби малку претенциозен, бидејќи закажав 3 концерти една по друга, после првиот албум што го издадовме. Мислејќи дека нели бев тогаш популарен со Трзвиот Скопје и Джиджи Миджи, дека стварно Меморија беше. Кај Штип имавме 3.000 карти продадено, викам, ако Штип продаваме 3.000 карти, не е могуче у Скопје да не продам 3 концерта по 1.000 луѓе. Така ми беше некаква математика. А Арно, ама падна најголемиот снег во историјата на Македонија. Значи, некаде околу 90 сантиметар, немаше никаков автобус не работеше. И тие луѓе што дојдава првата вечер, беа некаде околу 400-500.
си помина феноменално, ние си поминавме феноменално, ај викам утре малце ќе се потсреди со снегов, тоа уште толку се налупа слег. Така да тотално закачи све, па имавме 150-200 и третиот имавме можете, значи ако правев еден концерт и ако бев скромен, во почетокот на моите барања ќе имавме извореден концерт од 1000 луѓе. Ама ете мојата нескромност можеби и после тоа мојата нескромност направи на тоа после ме начекаат и ми пишуваат увести дека сме имали празни сали, дека сме имале празни сали, што е тоа апсолутно неточно. Значи ако по тој кијамет имате 1000 луѓе, ако се десеше сите дојде во едниот ден, тоа ќе беше апсолутно еден најуспешните македонски концерти. За да после неполна година дена во Хард Рок како во кино центар или во кино Бардар, од имавме концерт од 8 до 10, па празнефме салата со 1500 продадени карти, па од 11 до 1 имавме втор концерт, па пак ја празнефме салата. Така да на исто место, многу блиску, само разлика што ја знам воздушна линија од 100 метра, тој у наводници неуспех, повторно го претворивме во успех и од тој концерт постојат милион снимки и се гледа колку луѓе пеат со нас. И после толку години се случува Меморија во Метрополис Арена. Колку беше тешко да се организира тој концерт, колку гради се ви повара? Последниот концерт на Меморија, 96-та година, постоја пејџери. И тоа е причината зашто Меморија, една од причините зашто Меморија прекина да постои. Меморија беше бенд кој имаше доста спонзори во тоа време. И тоа беше последен концерт во универзална сала. Затваравме, тоа е у ствари со Ристо Самарджиев, со новиот пејач на Меморија последниот албум. Пејџерот не застануваше. Значи тоа примаше, колку што се сеќавам, пејџерот 20 пораки. И дај ми 5 карти, дај ми 10 карти, дај ми 2 карти, дај ми 10 карти, дај ми 5 карти, дај ми 3 карти. Значи, ако само мојот пејџер ги восприемеше желбите на сите оние што ми побараа карти, што ме знаеле од градинка, па се до тие некои 40-тина и 45 години, кога се случуваше тој концерт на Меморија, ќе ми требаше најмалку стадион. И викам вака, ај сега да видиме кој ку стварно Меморија вреди. Пејџерот го фрлив низ прозор. Значи си направив и финансиска штета, престанав да имам пејџер во тие денови и да имам било каков контакт со сите тие што ме љубеле да добијат гратис, заедно со нашиот бенд. Ние во универзална сала со се фамилии, пошто и фамилиите наши купија карти, продававме 716 карти. Тоа значи дека реалната вредност на Меморија без гратис карти била 716. Седнавме во Сидро, кафана Сидро или поима немам како се викаше од позади универзална сала. Се напивме по некоја ракија и викам, другари, да цитираме својот пат, ние, значи, од бенд со толку илјадници луѓе, завршивме на 716. Ама вика, оа, вагне. Ја, понатамо, немам намера да трошам време за луѓе кои сакаат уметноста да ја купуваат, ако е нашата работа уметност, без пари. За да се вратиме на овој концерт во... Ноември 2018. Значи, апсолутно драматично различито. Не добив 5 барања за гратис карти. Сите пријатели, другари, поготово трчачите со кои трчам, поготово спортистите со кои разменувам мислење, поготово колегите музичари. Сите до еден кои спокупија карти. И затоа Метрополис се наполни. Ние можевме да пуштиме уште еден концерт. Едноставно не сакав да ризикувам да ми се случи истото тоа што ми се случи претходно, ама сега, нели, тамо беше до 1000 луѓе, овдека се 5000 празна сала, викам, перо, зафрекни. Колка ви се шанса да не се повтори Меморија од Метрополис Арена? Метрополис Арена веќе не постои, меѓутоа... За жал, Метрополис Арена ние ја затворивме. Значи, уште една моја драматична приказна, како што за малку ќе завршише мојот живот, тамо заврши на вистина постоењето на Метрополис Арена, благодарение на мојот пријател од Нептун Арсим. Без разлика што салата беше затворена и веќе ја немаше употребната дозвола, се шерцуевме, го направивме тој последен концерт. И мислам дека направивме добро за спомен за едно време, како споменар, како она од животинско царство, кога се сеќаваат луѓето, кога ќе се видат на тој концерт. Еј, ние бевме последните што бевме на концертот на Меморија во Метрополис Арена. Има шанси да не се повториш еден таков концерт на друга локација? Пред знам дека ден, не зависи тоа од тебе, пред некој ден, правевме свадба на мојот син. На истата свадба Меморија свиреше две песни и сите што се од бендот комплетно дојдоа. Јас свиревме Оган под звездите и Дирлада. Можевме да правиме концерт, нели, нормално, ама беа и Next Time, беа
еден куп наши колеги, на вистина имавме еден убав настан. Дојдоа со сите деца од Меморија. Видите, децата на Меморија растеа заедно. Сега се сите скоро женети, мажени. И дојдоа сите заедно со се жените, со се мажите. Можам да ти кажам дека таа слика ми даде подстрек дека сме направиле нешто што вреди на човечки план и дека на оние што се покаја за тоа што не дојдоа на концертот на Меморија, им должиме право да се искупат за своите гревови. Јас се надевам дека во текот на наредната година ќе смогнеме сили, дали во јуни, дали во ноември, на истиот датум 18-ти, да направиме уште еден концерт. Меморија ја завршува својата приказна без потреба да биде гратис представа за широки народни маси. Во меѓувреме, Перо Камиказа почнува да трча една сосема нова. 75 полумаратони, 3 маратони, 60 километри ултра, неколку локални трки и дуатлони и една пулмонална емболија со тромбофлебит. 17 дена болнички кревет и една животна лекција. Ова е промената на Петар Георгиевски или Перо Камиказа. Во младоста се занимавал со гимнастика, едно време со кајак, се занимавал додуша со многу спортови. Како се случуваат маратоните и полумаратоните? Се будиш на 50 години и викаш од утре ќе почнам да трчам? Јас сум еден чуден лик. Никогаш не ми е доста од ништо. И се ми е предизвик во животот. Почувајќи од убедување на човечки карактери кои никој не ги сака, да ги убедам дека е убаво да живееш и дека е убаво да постоиш, до тоа дека да ги правам работите што никогаш не ме правеле среќен во наводници. Ја по суштина сум спортист ексклузивен. Значи сум бил гимнастичар, таму сум го добил надимак од Перо Камиказа, значи од мојот професор, тренер Јо Јованов. Потоа сум бил еден од најбрзите пионери македонци, сум трчал 11.8 на 100 метра, на 200 метра 27.4, сум рипал 5.45 во далечина. Што ја знам? Сум тренирал джудо, борење, джуджицу, во војска бев во специјални единици. Се што било да се реши одма. Кога било во прашање, например, и во тренинзите на, бидеќи еден дел, една година тренирав во атлетскиот клуб работнички, кога ќе дојдеше ден од среда за должини, ја обавезно бев болен. Значи, не да не сум сакал да трчам повише нешто од километар, може да му утепаш. Значи, немаш шанси да помислам таква работа. И како течеа годините, бев малце едно време поправен, па после тоа нешто слабев по теретани, лево-десно, одев пешки. И тоа како почнам да трчам од канта до канта на Александар Павлов, почнам да ми се свиѓа помалце. Ама не сакам да си признаам. Трча две канти, три канти, четири канти, пет канти, оп, 2,5 километра стана, она од Жабар до Палас, без никаков проблем. Па викам, бе, ја сум можел нешто и ова некакво задоволство причинува. Не знаејќи тогаш за дрогата која се вика маратон и трчање, која произведува ендорфин и серотонин во човечкиот мозок. Од тие 2,5 километра тоа стана 5, од тие 5 стана 10, и сега никому не кажувам, пошто ќе речат овој контрадикторен лик 100%. Сака мускули убаво да излеат, така, тие што трчаат 100 метра имаат обично мускули, нели? Усайн Болт, ова, она, излеат со малце по дефинирани газови од позади, убави нодзе, тело кој ќе ставиш маичко. Ова, како трчаш, така се почина да се собираш. Ја некаде го најдов компромисот во меѓувреме, во животот, да бидам и ваков и таков, ама не бев многу затоа доволно брз. И еден ден, некаде, што ја знам, месец дена пред мојата 50-та година, си ми викам, абе, знаеш што, мај се пријавив на Скопски маратон. Ој, се згази од смејање, е, викуше, тоа не си пробал, вика, али ја вика, ова, вика, ке ти биде, вика, тотален фијаско, вика, затоа што никаду живот не си сакал таква работа. Викам, добро, ке видиш. Доаѓа мај, нели се припремам за маратонот, читам нешто лево-десно, и како доаѓа мај месец си ми бе, ти стварно ова имаш намера да го правиш? Му викам, друже, решено е, еве ја бројката му викам. И тргаме во офанзива. Дента беше толку збунет, значи, дека може да нешто да ми се деси, пошто ова 21 километар, нели се трча од центар па до Хром, па од Хром назад до центар, па од центар до Нови Аеродром, па назад.
И за него и за мене тоа изгледаше science fiction. Се деси тој полумаратон, 2 сата и 7 минути мислам, дека отлика, тука има позади мене стои таа прва диплома. Бев некаде 94 кило, убав таков муж кој трчи. И од тој ден, значи во тој тие 2 часа, дефинитивно решив дека ова многу почна да ми се свиѓа. И дека тоа ќе биде понатамошната определба во која ќе истражувам. И така, сериозно имам намера наредната година да влезам во шпринт триатлоните, а понаредната, која ќе понам 60, да направам обид за фул Ironman. Тоа се 3,9 км пливање, 180 точак и 42 трчање. Колку пати до сега ти кажале полека, намали, успори? Сите, секој ден. Ти значи нешто тоа? Знаеш што е трикот? Животот ти е тебе даден. Да го користиш по интуицијата што те води Бог. Понекогаш му се спротиставаш, ама мораш да знаеш која е граница. Пораката што ја добиваш за животот е од него. А ние тука што сме доле сме смртници. Значи тоа е. Вие кого повише ми слушате, смртниците или Бога у себе? Ја нешто со него се дружам неколку пати и не сум сгрешил до сега. Без разлика што сум бил таму кај него и пак ме вратил назад. Меѓутоа ти браќа една порака на 20 ноември 2018 година и сам во интервју велиш дека последниот дуатлон што го трчаш таа 2018 година ти ги покажува сите маани на телото. Какви симптоми беа тоа? Какви маани беа? Тоа е поука, бе. Тоа не е поука. Ало, друже, претируеш малце, дај успори. Ако не се успори сам, ја ке те успорам. Име успори. Што се случи тој 20 ноември? Каква беше диагнозата? Какви беа симптомите? Прво, никој не ти верува дека може да бидеш болен. Значи, те сметаат за хајлендер. И се јавив на братучет ми Христо Пејков и му викам... Друже, нешто се качуев по скали дома ке мене, му викам, носев кеси, му викам, и некоја огнена топка ми се случи, му викам, околу градите, викам. Братучет, кај се качуеш, ќе ми вика тоа? Му викам, па ке мене дома. Па ке тебе дома, вика, ако ја доаѓам, вика, на секој спрат по 10 минута се одмарам, вика. Ај бегај, најш ли колку пациенти имам, ај чао. И ми го исключи телефонот. И викам, а мене не ми е добро, првото живот се осетјам немочно. Значи, и са, не ми веруваат. Знаа ми која исто така е доктор, викам, ало, ке доам до ке тебе, хипербарна комора, малце да влезам да се освежам, нешто ми се брботи под тело, не ми е јасно што е. Отидов ке неа, она, вие жените имате обично интуиција, вака, по-добра од мажите, имате повеќе трпение, валја, за луѓето што ги сакате. Вика, ти извадам крв, викам, знао бе, викам, јас сум егеец, не дам така лесно, а вај не се шали, вика, да, ти извадам крв, вика, никад не си седнал кај мене на столица, вика, и малце дистроично ми зборуваш. Вика, ова дистроично те разбрав што е, на назад му викам, аз ја скречувам, али ова за крв да викам, ке ти го памдам што ќе ми земеш. Медицинската сестра вади крв, и дека вади крв, вика, ууу, вика, многу густак, нешто се случува со вас. И ова, чути не му збори, вика, ова е, вика, на Господ белјата, вика, не смееш, вика, такви раби да му кажеш, вика, ја провериме. После 2 сати се утврдува дека имам такви неки дедимери 6,5, што е драматично, што по некои математики нивни докторски сум требал да бидам веќе мртов. А јас се шетав со станот, имав уште 2-3 дента. И меѓу време се јавуваат и вика брзо, вика братучет мистиот кој рече дека има многу пациенти, дека не ми е ништо, брзо те молам, дојди, мораме да правиме хитно неколку истражувања, вика, и од денеска рачунај дека си во кревет, вика, на интензивна нега. Викам, што збориш, бе, човек? Ја не си, сега више не си репо, што ми помина тој прв бран на криза, ама викам, ајде, ако е помал, викам, ќе го послушам овој пат, пошто многу не сакам да слушам доктори. Отидов ми ги направија сите тие компјутер томографии, се утврди дека имам пулмонална емболија, многу тромби отишле во плуќата. По сите наоди беше драматично. Ја не го осетев тоа некако така драматично. И се зезав првите 2 дена, пошто се у кревет лежам, човек кој бил 24/7 активен, го ставаше у кревет и не знаеше што да правам. Разбираш, па се зезав со персоналот, па они почнаа да ме прашуваат, пошто почнуваат да трчаат ова.
И со сите имавме многу муабет и првите два дена поминаа као некоја журка у интензивна нега. Значи, уопште не се осеќав дека сум интензивна. А у моменту секој два сата ми мереа прицок 120-80, 52 од куцаја. Па 127-181, 50 од куцаја. И на нив не име јасно сега, телото се стабилизирало. А ама, која ме легнале, фактички во тие два дена, се тоа што работело како тело се испозапушило. И третиот ден некаде 3-3-10 савајле, се случи одвивувањето моје од телото. Накратко беше голема фрка околу тоа, 8-9-10 души дојдоа доктори во интензивна, мислејќи дека ме изгубија. Ги видов вака, мислам дека од озгора. И едноставно во себе помислив дека добро, значи идеме на некоја нова задача. Ова така треба да биде, ова значи сигурно е за добро. Во истиот момент кога восприемав таа последна мисла во себе, се деси повторна темница, како што кога отпатував нагоре, и се деси повторно некакви гласови да слушам, брзо дајте да му ставиме она, она што се удара, не знам како го вика, она акселератор или она, дај адреналино, она, ги видов вака сите одеднаш, и викам, оп, стои, викам, се окей, се окей, викам, еј, еве го, се врати. Тука настана таа мала чудотворна вака, знаеш, те гледаат, не им се верува, го викнаа во меѓувреме Пејко во три куцур са бајле до трча бел како крпа беше направен и му викам братиче да не се секираш, не умирам више, ја моето заврши. Мојот ред помина, сега нека му ја мисла другите. Дијагнозата со која што се соочува болничкиот кревет и неизвестноста, не го кршат неговиот дух. Не ја намалуваат мотивираноста и желбата со која сака да излезе од тие четири зида и да се врати на својата дневна рутина. Но неговиот син Кристијан, тие моменти ги преживува сосема поинаку. Се соочил со можноста да го изгуби својот татко. Кристијан Ѓоргиевски, синот на Перо Камиказа, зрачи со енергичност и своевидна ексцентричност, речи си исто како онаа на татко му. Искрено зборува за флекција, за тоа низ какви лавиринти и со каква страст се движел неговиот татко, кој го оправдува својот прекар. Отворено со Кристијан за болката на семејството, за поддршката во периодот на закрепнување, за силната пасија кон трчањето и за тоа колку верувале во силното срце на Петар Ѓоргиевски, или добро познат, Перо Камиказа. Татко ти вели дека едно утро се разбудил и одлучил дека ќе трча на Скопскиот полумаратон. Познавајќи го неговиот темперамент, верувавте ли дека брзо ќе му помине? Па познавајќи го татко ми, искрено за мене беше неочекувано, затоа што јас го знам татко ми уште кога имаше 120 кила. Поради тоа што работните обврски му беа такви, секојдневни состаноци, значи опкружен со луѓе од бизнисот, и во последните година дена пред да се случи тоа Скопски маратон, почна да трча и да оди на кеј. И како што рековте еднутро, се разбуди и кажа, јас си го трчам Скопскиот маратон. За мене беше сосема неочекувано. Знаејќи го дека таа килажа, знаејќи дека обврските и стресот беа предоминација за него пред неговата промена, за мене беше сосема неочекувано, исто така и за мајка, исто така и за сестра ми, за целата фамилија. Но секако он го направи првиот чекор и после година дена активно спортување на Вардар го истрча првиот Скопски маратон. Значи не му помина и како што вели тој самиот дека тоа планира да го прави до крајот на животот. Има ли поддршка од семејството? Колку вие го поддржувате, затоа што реално е многу важна поддршката? Поддршка има дефинитивно и од мене, и од сестра ми, и од мајка ми, максимална поддршка.
со тоа што нели секогаш и во секоја фамилија има некои моменти каде што не се согласуваме околу работите, меѓутоа на крајот на денот е важно да се разбереме и да гледаме големата слика. А големата слика е фамилија, големата слика е успеси на фамилијата и важна е заедничката цел. Да, и веројатно кога ќе го видите среќен после истрчан полумаратон, маратон, нели задоволството на целото семејство. Да, он е хиперактивен човек и него дефинитивно како човек добро му влијае трчањето, затоа што тоа е еден издувен вентил за него. Таа енергија с која што тој ја поседува дефинитивно има потреба за канализирање. Он тој момент го најде преку спортот. Јас сум многу среќен дека е тоа така, затоа што многу од неговите врсници наместо спортот ја избра кафаната, наместо спортот го избра ноќниот живот, што малце не доликува на таа возраст. Трчањето или одредени здравствени компликации за малку ќе го чинеа живот. На 20 ноември заврши на клиниката за кардиологија. Што точно се случи? Па да, тоа беше 20 ноември. Јас ја добив информацијата дека имал некоја потешкотија. Во тој момент не знаев каква е таа потешкотија. Се слушнав со него и само добив информација дека го има изгубено здивот и дека тешко диша. Меѓутоа, добрата вест е што во тој период докторот Христо Пејков веќе го имаше превземено во болницата и веќе бев од друга страна сигурен дека он е во сигурни раце. Значи, тоа беше олеснителна околност во тешката ситуација во која што он се најде. Да, но тој 17 дена, како што вели, бил неподвижен, значи, буквално лежал во кревет. Беше ли тоа голем стрес? Беше огромен стрес и за мене лично и за семејството. Јас бев секој ден таму на визита. Ми падна многу тешко кога, нели, пробав да разговарам со него, он почнал губи гласот во некои од тие денови, затоа што тоа ипак беше сериозна индикација за здравственото нарушување кое што се случи. Меѓутоа, секако со верба во Бога, со гледање на позитивната страна од животот, и тој проблем се помина, и тој проблем се преброди. Да, па веројатно, не знам, еве, додека чекаше во ходниците на кардиологија, сепак веруваше дека неговото силно срце ќе го издржи ова, ќе го помине и ова. Па така го пройде и ова целото семејство. Колку период му беше потребен да закрепне, да повторно застане на нозе и продолжи да го прави она што навистина го сака? Да. Имаше и еден тежок период, мислам дека беше некаде петиот или шестиот ден од лежењето во болница, кога отидов да разговарам со докторот Христо Пејков и каде што резултатите не беа баш сјајни. Што тоа значи? Прогнозата не беше баш добра, значи прогнозата не беше дека работите се движат на подобро, туку на полош. Тоа значи животно загрозувачка состојба? Тоа значи животно загрозувачка состојба и секое негово движење значеше потенцијална смрт, затоа што се работеше за тромбов либид, кој што преку вените можеше да пристигне повторно до плуќата или, не дај Боже, мозочен удар. И после се, тој повторно реши да се врати на маратоните. Па да, докторите му зборуваат и ќе му зборуваат дека спортот е убав и дека спортот е добар во граница на нормалата. Затоа ги поддржувам и јас. Меѓутоа, познавајќи го татко ми е човек кој што е многу мотивиран, кој што секогаш себе си задава високи цели и секогаш ги остварува тие цели, што е многу важно, не само ги задава, туку ги остварува. Се надевам дека овој пат ќе постави пониски спортски цели за негово добро, затоа што на крајот на денот спортот е важен доколку ви годи на здравјето. Меѓутоа, све што е поекстремно, сметам јас, смета докторите, дека негативно би влијаело на здравјето. Каков татко е Перо, ка ми каза, и ве познавајќи го неговиот позитивен дух, темперамент, сигурно сум дека не е здодевен татко. Никогаш не е здодевно со татко ми. Од мали нозе возиме заедно мотори, од мали нозе ме мотивира да спортувам.
конкретно ќе ви кажам некои интересни случаи, на пример, јас и сестра ми бевме помали 7-8 години и он ќе не разбудеше во 6 сабајле, затоа што тренерот по скијање не чекаше доле со комбе. Во тие години нас подобро ни беше да играме Sony PlayStation и да не одиме никаде, меѓутоа он од мал не мотивираше да ние сме спортски активни и од мал го всадуваше тој здрав дух во нас. Како татко е прекрасен родител. Некогаш строг, може би? Значи, не би го нарекол строг, туку би го нарекол перфекционист. Неговиот перфекционизам допринесува да биде строг во некој од сегментите на бизнисот. Меѓутоа, не во секојдневниот живот. Затоа што знаете како е, приватниот бизнис бара посебни ангажмани, за приватниот бизнис нема работно време, треба да си 24 часа достапен. Во тој поглед можам да кажам дека е навистина добар, перфектен и дефинитивно успешен. Деновиве беа преплавени порталите со фотографии од твојата свадба. Најпрво честитки. Благодарам. Како пројдовте? Дали татко ти беше еден од највеселите гости и застанали на бината заедно со Меморија? За разлика од многу младоженци, јас имав олеснителна околност дека имам таков татко и дека имам сестра која што работи организација на свадбени прослави. Па беше релаксиран во тој. Па дефинитивно бев глумец на мојата представа. Значи, јас не бев многу оптеретен со техничко-логистичките работи околу свадбата. Креативните работи беа предводени од сестра ми и мојата жена Марија. А буквално јас бев оној кој што едноставно го уживаше моментот на свадбата. Затоа што сепак голема благодарност и голема чест беше на свадбата да ми присуствуваат бендот Next Time, Виолета Томовска и секако значи, Меморија. Концертна модерна свадба. Концертна модерна свадба, окружена со многу пријатели, со позитивни луѓе и со луѓе кои што мислат добро на мене и на мојата фамилија. Оно што го има изживеано Петар Георгиевски за 5 децении, некому му требаат 5 животи. Актер, музичар, психолог, тоа е пример за никогаш не вели никогаш. Се после оваа промена, семенуваат ли принципите кај тебе? Постојат ли некакви нови филтри на кого посветуваш внимание, на кого не, на кого трошиш време, на кого не? Селектираш ли луѓе сега со кого сакаш да се дружиш, со кого не сакаш да се дружиш? Само јас големив количината на се. И сум уште по-сензитивен од претходно. Последниве неколку години имаш уште една функција на Скопскиот маратон, значи сега веќе не си обичен тркач, сега си пейсер, мотиватор. Колку често си надвор од таа трка, колку често си надвор од стазите за трчање пейсер, генерално во животот, колку често знаеш да ги мотивираш луѓето околу себе? Па тоа луѓето треба да зборуваат за мене. Јас уживам во тоа да помогам на луѓе, значи и од кога се вратив ти кажав, тоа е само мултиплицирано. Значи претходно било во голема доза, сега дозата е зголемена драматично. Сакам среќни луѓе, јас знам многу луѓе што почнале со мене. Например, еден меѓу нив е и доктор Кедев, кој прв пат се качи 2000 година со мене на планина. А сега е човек кој ги има освоено сите 7 најголеми врвови во светот, еден од 200-те луѓе во светот, кој е изворетен лик. Ми е чест и драго ми е што сем него ја имам уште најмалку 100 луѓе кои се многу поуспешни по од мене во резултатите од она што го правеле, а почнале заедно со мене. Едноставно воодушевен сум од тоа кога некој ќе ме надмине во тоа што го работам. Кој е твојот пейсер во животот? Дедо Боже. За крај најголемите моменти на тага и на среќа. Кој до сегашниот живот? Па не знам. Нешто многу ташен, не сум имал време да видам. Среќата е неограничена кај мене. Секој ден кога ќе се разбудам од сабајлен, му видам споведите Боже за новиот ден и кога ќе почне ден, цел време сум среќен. Значи, и кога се случуваат работи што би требало да видат несреќа во наводници, нели, јас ги сваќам како порака. Така, пораката е упатена од него и треба да бидеш среќен, бидејќи ти упатил порака. Да не ти упатил порака, ќе се десило нешто многу уште пострашно и погрешно. Вода која доаѓа од 400 метри длабочина. Недопрена, чиста, природно газирана вода.
срцето на Пелистер. Вода од која единствено е одземен природниот јаглероден диоксид. Негазирана вода беспрекорно заштитена од азотната обвивка. Звук кој значи прв контакт со надворешниот свет и околината. Оној добро познат звук. Звукот на Пелистерка. Единствената работа подобра од луксус е луксус по пристапна цена. Навикнете се да добивате повеќе. Повеќе технологија, стил и опрема. Типо Мирор, веќе од 12.490 евра. Денес една година подоцна, Перо е сам свој пейсер. Со дуплирана енергија, елан и позитива го трча кој знае кој круг. Има сила и повторно да ја собере меморија и на животната сцена, да биде вистински оган под звездите.